Јован. 19-vjeçari Jovan Kostadinov nga Vinica është heroi që ka arritur të shpëtojë 20 bashkëmoshatarë në diskotekën Puls në Koçan. Psikologja Radmila Mançevska nga gjimnazi Vanço Prçe, ku Jovani është nxënës, tregon për këtë akt heroik të maturantit. Јован намокрил мајца, се намокрил целиот и влегол во диското и така еден по еден успеал да спаси повеќе од 20 млади животи и навистина е за гордост и за одавање на почит и се надевам дека младите од тоа ќе извлечат голема поука по која што ќе можат да вреднуваат на она што е хумано, она што е вредно и она што е значајно. Jovani sot u kthye në mësim, ndërsa shokët e klasës i bënë befasi. Ова е настан со кој што навистина треба сите да се гордееме и да бидеме свесни дека е време за почеток на едни нови вредности, вредности во кои што ќе се почитува хуманоста и вредности во кои што навистина сите млади би требало да се идентификуваат со ваквиот херојски настан на Јован, нашиот Јован Костадинов. Сите велиме, сите сме сега Јован, и јас сум Јован Костадинов, и драго ни е што не само што се спаси тој, туку драго ни е што спаси повеќе од 20 свои врсници, затоа што навистина професионално го направи тоа. Gjurmët nga djegiet në trup nuk do ta lejojnë që ta harrojë tragjedinë, por as aktin e tij prej heroi. Andaj edhe komuna do t'i ndajë dekoratë. Во таа несреќа сепак се појави едно младо момче од Виница, наш сограѓанин, Јован Костадинов, кој што со својата храброст и пожртвованост спаси доста млади животи. Секако дека тоа не остана незабележано не само од нашата општина, него и од цела Република Македонија, па и во странство. Значи, по тој повод, еве, ние како општина утре имаме седница на совет, на кој што јас како градоначалник ќе предложам да се додели плакета за хуманост и храброст на Јован. Исто така ќе предложам да се додели и стипендија, бидејќи Јован е сега матурант, за четиригодишни студии на универзитетите. Një javë më parë, Vinica u dha lamtumirën e fundit dy të rinjve që humbën jetën nga zjarri, ndërsa psikologët vazhdojnë të punojnë me nxënësit pas kësaj tragjedie.